πιστεύει να μείνει με την έσκα, μα που μπορεί να το βιτσάνω, μην εκεί βρήμε το βρεμένσκι του στο Ισνέτε σε τρόψη και κορίς τύπο που έχω, το πώς το μεσό τρώτα φάζα от проекта за санация на пътна инфраструктура. Значи първият бил беше крепени на удари дупки като услов за отпочнуване на втора фаза санация на пътна инфраструктура. Тендрите заваше преден от 15 дни на дена. Работен поделен в две зони. Пътна инфраструктура от първа категория, втора и трета. Значи на две отделни надавания. Имаме два изведуваши, две фирми, кои во наредните 40 дни на дена, толку е рокот на нашата изведба на овој проект, негде околу 30.000 квадратни метри, ќе имаме комплетно санација, значи гребење и реконструкција на патна инфраструктура. Тоа негде во должина би излегло негде у просек около 6-6,5 километри, зависно од ширина на пат, на патот, значи сите патови не се суиста ширина, која прва категория се поголеми и така натаму. Значи негде 30.000 квадратни метри комплетно, значи гребање и поставување на нова асфалтна подлога. Работата ја ги изведува две фирми, една е КОП проект, а втората е Катинг градва. Значи поделени се по значение, односно по должина или габарити. Работата целосно ќе чини околу 22 милиона денари. Значи се надеваме дека со ова значено ќе се подобри патната инфраструктура во Кубаново. Најавуваме од ноември месец со ИПА проектот 28 км изградба на и санација, реконструкција на канализациона мрежа, плюс тоа и санација на патната инфраструктура. Имаме некои десетина мали проекти за изградба на мали краткотурички, каде имаме голем интерес на меѓаните. 4000 квадрата имаме поставање мегатонска подлога, завршена е Србатомови, сега идеме на Народна револуција, имаме два крака, исто така тротуарната изградба ќе биде пред училиште Прсти Мишерков, видиме таму имаме доста уништена тротуарна инфраструктура, значи треба да се скине старата подлога, да се реши со зелените дрвја, да се направи добра основа и да се постои пекатонска подлога. Базенот, градски базен во втората третина од градбата, значи во една завршна фаза, Кубаново, како што гледате, оваа година има по-голем број на проекти. Сега да најавам своја барада изградба на каналот во Речица од 3,8 км. Се надеваме дека во најскоро време ќе испочне изградба на Тромиѓа каналот, кој исто така во фаза на тендерска постапка. Така да оваа година ќе имаме значени проекти. Со UNDP имаме проекти за изградба на оваа градинка, детска градинка, проширување на капацитети со Светска банка, односно преку УСЕИД имаме реконструкција на економското училиште, реконструкција на Барам Шабани во габарит од 30.000 долара, со учество 30% на општината. Исто така очекуваме преку МЦВС да го завршиме проектот Јероним Дарада со ова фасада и промена на прозорци и изградба на мост во Донја Којдере за училиштето Кино Бурнас. Че ова година имаме една побогата програма, се надеваме дека до крајот на годината ќе ги оствариме сите овие заложби, овие проекти. Еве, да кажам, да истакнам пред душоближници во Кубаново, јас сум тука, не одам во Израел, не одам на одмор, немам користен одмор 10 години, така да не треба да објавуваат потерници по мене. Јас работам за разлика од некои кои сакат и поред сите пречки кои ги има Кубаново, во измината години и оваа година, со големи финански притисоци, се договориме со изведувачите да наплатата тече по однос на можностите на општината, значи на одложени плаќања, и се надевам дека ќе бидеме обострано задоволни, ќе биде изградени проектите, ќе бидат завршени, а ќе бидат исплатени со динамика која е зацртана во договор со изведувачите по основната тендерска постапка.